Беден како камен, искрен како кристал, излегувам пред вас со раскината душа. И макар што знам дека искреноста во светот се наградува со подсмев или пак се искористува во саможиви цели, јас останувам засекогаш искрен, бидејќи повеќе сакам да сум поради искреноста исмеан, одошто за лаги и издоговореност награден. Плод на искрена и бесмртна љубов, на која наспроти сѐ и го подарив најскапото на светот, својата искрена душа. Ќе речете, лесно е да се рече, о не, не спорам, овие знаци од мастило нека ви раскажуваат за тоа. Јас ги подарувам на душа која разбира, на душа која беше затвор за мојот ум. Ах, кога би можела таа да ги свати овие редови и да ја испие крвта разлеана во нив, јас би бил награден за сите мои батила и болката би се престорила во божествена сласт. Знам, не ме разбра, необјасниво е. Јас уште повеќе и посебно ја сакам. Дали е тоа трагедија на искрена душа која поради тоа што е искрена пати? Не знам. Низ копнеењето и патилата за ова јас израз не најдов. Ова е можеби последниот запис и го посветувам не во спомен, туку во слава неа, на единствената и бесмртна љубов. Збогум. Рацин. Потпишан со крв.